Вчерашни се вклучи во истрагата на СИО, која деновиве побара од Управата за цивилна и воздушна пловидба да открие дали Антонио Милошовски навистина има авион. За таа цел, нашиот репортер Кузман стаса дури до Белорусија, каде дошол до евидентни траги кои ќе придонесат да се открие вистината. Кузман треба да го имаме на линк. Кузман, дали се слушаме? А, да, студио, се наоѓам на воениот аеродром во Минск. Ова зад мене е двоседот Јаковлев ВС-2, гордост на советското воздухопловство, произведен е во Романија. Станува збор за висококвалитетно летало, кое е долго 7 метри, високо е 2 метра и 17 сантиметри, максималната брзина му е 285 километри на час, тежи 1 тон и 15 килограми и со еден резервоар може да помине 550 километри. Кузман, но тоа не е темата. Кажи ми, со кои податоци располагаш и каква е врската на авионот со Антонио Милошовски? Не ви го слушам убаво прашањето, но според податоците со кои располагам, размерот на крилја на овој спортски тренажен самолет изнесува 9,5 метри и е комбинација од Јаковлев Як-50 и Ведењев М-14-5. Кузман, Кузман, очигледно не се слушаме добро. Дали во леталото е Антонио и тоа ли авионот за кој СИО се сомнева дека е негов? Овој авион, реков дека е советски, произведен е во Русија, во Романија. Кузман, Кузман, можеш ли да се приближиш малку и да видиш дали тоа е Антонио Милошовски и од каде му се парите за овој авион? Да, токму тоа сакам да го сторам, еве, да видиме дали е тоа Милошовски Антонио. Антонио Милошовски! Тони! Тони! Кузман, пази на перките и не толку блиску до авионот. Тони! Ти благодариме, Кузман, за ова истражувачко новинарство. А ние продолжуваме со вчерашни.